Здраво, јас сум Тео Терзиев. Јас доаѓам од Велес и се пријавив на овој проект поради тоа што таргетираме сериозни проблеми во нашата држава. Дали проблеми со полиција, проблеми со хендикепирани деца, било какви проблеми кои што не засегаат нас младите во оваа држава. На овој проект се најдов така што мојот професор по филозофија, кој исто така сака стрипови, стенсили, графити и воопшто уличната уметност, и ми предложи јас да бидам учесник. И јас го прифатив тоа. Па, јас сум Девид Стилковски, сум четврта година средно во економско училиште во Куманово, матурант. На оваа работилница ме привлече тоа што сакам нешто повеќе да истражам околу артот и дизајнот и да стекнем уште по некој искуство. Здраво, јас сум Јована Велинова, доаѓам од Штип. Инаку студирам ликовна академија и токму затоа најверојатно арт и дизајн ме привлече да се пријавам. А освен тоа арт и дизајн, застапувањето е втората работа која што многу ми се допаѓа. Користењето на уметност за да се застапува нешто, мислам дека е најдобриот начин да се искористи уметност. Сметам дека преку Art and Design for Advocacy или уметност и дизайн за застапување представува еден одличен проект кој што можеме да го реализираме ова преку улична уметност, дали графити, дали стенсили, дали стрипови, и ќе представи една посилна порака отколку говорната порака, со тоа што секој човек кој што ќе помине ќе види, ќе види тој графити или ќе види тој стенсил и ќе се запраша малце и ќе го поттикне да размисли на таа тема, зависност од која, за која кампања работим. Јас лично, тоест мојата група, ја одбравме темата социјална исклученост на младите со физички хендикеп. Ја насловивме како сакам да живеам со вас, а не покрај вас. И самиот наслов на кампањата сметам дека кажува се. Буквално, тие луѓе се комплетно исклучени од социјалниот живот, од секојдневниот живот. Почнувајќи од себе ме нервира тоа што се обидуваме да ги разграничиме, наставно дека вие сте луѓе со мали со физички хендикепи и не можете да се социализирате комплетно со нас. Баш од тие причини ние ја покренавме оваа кампања и сметам дека навистина ќе разбуди свеста помеѓу граѓаните на оваа држава. Се одлучивме да работиме на тема ослободија собствената креативност, затоа што има луѓе што се многу креативни, но не можат некако да се изразат собствено, дали се плашат од општеството, дали не знам што. И се одлучивме да направиме еден карактер со графит на ѕидот, кој што ќе им укажува на луѓето дека било која возраст да е и било од која етничка припадност да се, дека можат без проблем да се изразат како што сакаат, како што им. Како тема ја одбравме цензурата во уметноста. Сметаме дека тоа е нешто кое многу пречи во општеството. Токму и затоа сме овде на овој проект Арт и дизајн за застапување. Вели дека треба да кажеме пред уметност се што мислиме дека е важно, а не да се цензурираме сами или да дозволиме некој друг да не цензурира. Планираме преку стрип и на крај имаме еден финален продукт како графит на ѕид да прикажеме дека со цензурирање на нештата само се губат многу важни сегменти и многу важни работи кои ако останат некажани, веројатно никој нема да може подоцна да ги поврзи и да ги склопи така. Thank you.
се одлучив за темата социално предприемништво. Темата и дадовне наслов «Запали идеја за по-добро обшество», пошто сметаме дека постојат одредени лица кои што се запоставени од страна на обшеството, дали се физички, дали се психички, дали се национално запоставени. Работилница да прво ми помогна многу со предавањата, кои ми укажаа на некои нешто кои сама инаку не би ги сватила дека треба да се така, со некои техники и со работи кои треба да ги знам. А второ ми помогна многу со тоа што запознав луѓе кои размислуваат слично како мене, на сличен начин, и со кои можам да најдам некое заедничко решение. Всушност тие брейнсторминг денови беа едни од најдобрите, кога сите седнуваат и размислуваат заедно и доаѓаме до некои прекрасни идеи, нешто што сам не би можел да го смислиш. Добро, оваа работилница ми доста ми помогна, затоа што стекнам некои искуство кое што претходно и не сум го знаел или ми е било малку познато. Гледам дека има и други луѓе кои што сакаат да соработуваат со уметници, примерно новинари и други. И гледам дека и тие се доста креативни, а ова искуство ќе го употребам пример на понатамошните студии што планирам да одам. Првата работилница ни се одржи во декември и искрено бев многу возбудена, бидејќи имав само двајца учесници што ги познавав и сите беа другите поголеми, повозрасни од мене. Исто така, тоа ми беше и предисвик на некој начин. А менторите баш ни се поставија пријателски и навистина ми беше задоволство да работам со нив. Исто така ми беше многу добро тоа што иако не сум уметнички надарена, сите мои идеи беа прифатени и баш можевме да се вклопиме сите во групи, да работиме, некој да дава идеи, некој да го имплементира сето тоа на лист, и беше одлично навистина. Thank you.